gotta wash your hands. Yes, ma'am. Џош и Мајкл Кинсли се како браќа. Џош го изгубил слухот како дете и сега живее со Мајкл и неговото семејство, каде Џош вели дека новиот тип на очила за проширена реалност го олеснува животот. The first time Josh put the glasses on, Првиот пат кога Џош ги стави наочарите и натписите почнаа да се движат низ екранот во очилата, на неговото лице забележав дека едноставно го добивме вистинскиот производ. Производот од компанијата наречена X-Ray очила и му овозможува на Џош да чита разговори околу него во реално време. Беше прекрасно кога првпат ги ставив. I say should start magically. Нивниот софтвер им овозможува на X-Ray очилата да слушаат разговори околу корисникот и да ја прикажува транскрипцијата или во очилата или на апликација за паметен телефон, што му помага на Џош кога е на работа. It's leveling the playing field. Кога е на состанок и има група од 50 или 60 луѓе, тој не мора да знае што се случува, но во исто време тие не можат да му го посветат потребното внимание. Ставањето на очилата или повторно користењето на способноста за преводи на телефонот навистина некако промени сѐ. Коосновачот на X-Ray очилата, Пол Мили, вели дека пораснал гледајќи го неговиот татко како им помага на луѓето со попреченост да најдат работа. My take was always, "Hey, I bet there is a way." Одсекогаш мислев дека постои начин на кој можете да користите компјутери или технологија за да помогнете во олеснување на способностите на луѓето. Мили вели дека очилата не се само за лица со оштетен слух. Тие можат да се користат и за преведување на странски јазици во реално време. Тие исто така може да бидат корисни за оние лица кои се наоѓаат, како на пример во преполни ресторани, или дури и за оние кои сакаат да користат очила за да гледаат филм или да користат апликации како YouTube, телевизии во живо. Со вклучени преводи, се разбира. When we talk,